Брегалница утре гостува кај екипата на Детонит во Радовиш. Детонит е слаб конкурент кој моментално е на самото дно од второлигашката табела, без ниту еден заработен бод, односно шест последователни порази. Детонит би требало да биде лесен залаг за Брегалница, која пак моментално е во бодовна криза, откако Борец, Китго и Тиквеш избија над неа на табелата. Китго пак од високата втора позиција се соочува со Партизан Обрешани. И Обрешанци не се сериозен конкурент за Китго. Позиционирани се на далечната осма позиција со шест бодови, стекнати преку две победи во шесте кола. Од друга страна, Китго е многу посериозен со три победи, едно реми и еден пораз во овие шест кола. Најтешко ова коло ќе и биде на Каменица САСА. Каменичани и покрај ентузијазмот и понатаму се речиси на самото дно од табелата. Со тежината на една победа, едно реми и четири порази застануваат пред, барем за нив, големиот Тиквеш, кој напаѓа од високата трета позиција со 12 бодови. Сите натпревари се со почеток од 15 часот.